Ние имавме скоро пред неколку дена и сообщение. Значи, овој закон ја крши Европската конвенција за државјанство во повеќе членови, посебно во член 18. Значи, вие имате ситуација кога во Европската конвенција на државјанство, за државјанство се препорачува од 8 до 10 години па нагоре, значи престој, ефективен престој во некоја држава за добивање на државјанство, Алијанса бара тоа да се спушти само на 4 и има еден член кој што бара, вика, ефективна врска треба да се докаже со таа држава кој што барате државјанство, значи, додека тие тој дел го имат тотално исфрлено и само барат тројца сведоци, и тоа тројца сведоци од било која република или територија на бившата СФРЈ, во ситуација, значи они се повикуваат на тој посебен дел исто во декларацијата, кој што е за добивање државјанство со државна сукцесија, а замислете сега помина 31 година веќе. Значи, таков некој закон имало, претпоставувам, во 90-тите, луѓе што заради работа македонски државјани работеле во другите републики и слично, а тие го донесуваат сега. И за жал, нивната кампања беше многу нечесна, ја би рекол, и играше на емоциите на Алијанса на албанците. Да, на Алијанса на албанците беше нечесна кампања, играше на емоциите на нивното гласачко тело, затоа што ја се гледав мојата колешка Сафија како седеше со мајка и зборуваше дека еве мајка на пратеник, значи, кој што тука живее 30-40 години, нема државјанство. И тоа е во ред такви луѓе, за кој што, например, има некои бројки од УНХЦР, дека се некои 500-600 луѓе, така, или 800, значи максимум се до 2000 луѓе тука, и најголем дел се роми, не се ни албанци, ако веќе навлегуваме и етнички, но целата манипулација беше дека тие зборуваат за, како се вика, дека за некои луѓе со 40 годишен престој нема државјанство, а поднесуваат закон со 4 години само. Со 4 години, значи, некој студент од било која држава тука, ако студира, со студиска програма може да добие државјанство. Да, како се вика, имаш посебен дел за познавањето на јазикот. Во законот кој што сега важи, пишува дека мора да се знае македонскиот јазик на високо ниво, за да можеш без проблем да се разбереш со околината. Сега е симнато на, како беше, сега не ми текнува, мислам дека пишуваше нешто како доволно. И тоа ставен еден од двата јазика. Значи, спуштено е од одлично познавање на македонскиот јазик на еден од двата, нели? Иако ние не го признаваме, признавањето на, нели, законот за јазици, што е нелегално, да. Јазиците, значи, што сега е ставено доволно. Значи, тоа е драстично спуштање, тоа не е по никаков европски стандард. Значи, тука се покажува едноставно дека албанските партии, а во овој случај нели Алијанса за албанците Алтернатива, дека само се декларативно за европски стандарди, за Европската унија, додека во ефект, значи во пракса туркат нешто сосема друго.